Второлигашкото Сокол од Кочани се засили со пет играчи со кои ќе се обиде да ја засили конкуренцијата во тимот, со цел да може да оствари својата цел, а тоа е опстанок во Втората лига. Владимир Жоглев, Давид Ристовски, Кристијан Ристовски, Грегори Давков и Дамјан Стојковски се новите имиња во Согово. Владимир Жоглев е најзвучното име кое доаѓа меѓу овие пет играчи. Тој е повратник во Согово, а доаѓа од редовите на второлигашот Скопје. Низ кариерата, 26-годишникот настапуваше за Вардар, Тетекс, Беса Борец, Победа од Прилеп и Победа во Ландово, како и за тимот на Маџари Солидарност. 20-годишниот Стојковски пристигна од Вардар Неготино, а беше дел од Куманово, Новац и Пелистер. Давков пак доаѓа од Брегалница, а 21-годишникот беше дел и од Каменица Саса, Кожув, Беласица и Скопје. Во пакетот Слога Виница доаѓаат Кристијан Ристовски и Давид Ристовски. Давид има 23 години, носи искуство настапувајќи за Македонија Ѓорче Петров, Вардар, Кожув и Кадино, а пак 26-годишниот Кристијан го носеше дресот на Кадино, Гостивар, Тетекс, БВК Коњер и Скопје. Осогово сега под водство на искусниот стратег Крсте Крстев ќе се обиде да избори опстанок, а пролетниот дел го отвара против Вардар Неготино во гости.